Радикални промени во стопанството, правосудството, образованието и инфраструктурата, ветија функционери на СДСМ на трибина во Штип. Само за подршка на домашните инвеститори, најавена е помош од 140 милиони евра годишно. Директна помош на македонските фирми. Затоа што сметаме дека македонското евро не е по-невредно од еврото на странските инвеститори. И затоа треба да преку ваквите мерки допринесеме да се зајакне стопанството во Република Македонија, да се отвораат нови бизниси и нови работни места. За нова патна инфраструктура за период од 10 години, СДСМ вети реконструкции вредни 3 милиарди евра. Најавуваме неколку проекти Македонија Мегалополис, што значи стигнување од еден до друг градски центар за не повеќе од час и половина. Македонија Бескал, во кој што најавуваме 1000 километри локални патишта, и Македонија без црни точки. Преку 169 црни точки има во Република Македонија. Тоа мораме да го промениме. 550 километри магистрални и регионални патишта, што значи реконструкција на постоечките и изградба на нови траси. Но што е најважно, 600 километри автопатишта и експресни патишта во Република Македонија. Интегриран систем на образование и награди, наместо казни за наставниците, се дел од најавите за реформи во образованието. На најдобрите училишта, една година ќе им ги зголемиме платите на наставниците. Најдобрите наставници ќе ги прогласиме за ментори и тие ќе го подобрат квалитетот на образование. Ќе ја вратиме и почитуваме автономијата на универзитетот. Во Скопје ќе изградиме вистински студентски град, но во Штип ќе изградиме нов студентски кампус. Пред трибината функционерите од СДСМ имаа средби со граѓаните на неколку населби во Штип.